Misia doaia o dovedinetite nazi. A man comes. He travels quickly. He has purpose. He comes over water. He travels with others. To je podgotven. He will oppose. He brings violence and destruction. Roger Moore е новиот Бонд. Тој е неговата мета. This is the part I like best. You kill me. Us then. Then it will kill us. Со необичен метод на елиминација. Any cost, any Bond must die. А Бонд има нов стил на заведување. Исправување со противниците. Во, живеј и остави ги другите да умрат.